Од најдамнешни времења, уште од памти век, човекот се трудел и учел како да ги употребува благодетите на природата и да ги користи незините богатства, со цел да си го олесни или подобри животот. Природните ресурси на планетата Земја повлијале за развојот на цивилизацијските ери и епохи во изминатите милениуми. Дел од историјата на човештвото и на човечкиот развој се определува и според употребата на видовите на метали, па затоа научниците ги определиле бакарното, бронзеното и железното време. Дали постоело и златно време, односно златна доба, се уште можеме само да предпоставуваме. Длабочината на Земјата била истражувана од луѓето уште во преисторијата, а подземните простори и премини кои се користеле за заштита од временски непогоди и војни, денес можат да се видат на сите краишта од светот. Рударството започнало да се развива уште од мугрите на цивилизацијата, допринело за развој на земјоделството преку изработка на алати, но и за зголемување на војните од кога почнале да се создаваат и оружја. Некои од најголемите империи ги доживеале своите успеси поради рудните ресурси со кои што располагале или ги освоиле. За најстар рудник во кој се вршела експлоатација на руда, Светската научна фела заедно со УНЕСКО го имаат определено рудникот во Свазиленд, на Афричкиот континент, за кој тврдат дека имал рударска активност дури 40.000 години пред нашата ера. Во овој дел на светот, на европскиот континент, забележано е дека обработката на метал започнала во далечното бакарно време, а во епохите потоа се развивало како поради изобилството на рудни богатства, така и поради умешноста на населението во одредени региони. Едни од најстарите преисториски наоѓалишта во Европа се наоѓаат и во делот од континентот каде што се наоѓа денешната Република Македонија, нарекуван Балкански полуостров. Развојот на човечката цивилизација на овие простори несомнено бил повлијаен и од учењето на човештвото како да ги експлоатира и обработува рудните богатства. Иако најчесто цитираните историски прегледи на рударството во Македонија го користат како почетен периодот на римското владење на овие простори, заинтересираните за древното рударство не треба да ги отфрлат и малкуте познати, но многу полезни податоци за обработката на металите и предримската окупација, во вековите кога територијата на денешната држава Македонија била дел од Македонското кралство и империја, во времињата кога овде живееле пеонците и македонците, а во соседството тракийците, дарданците и илирите, па и порано, уште од времето на пеласгите. Пронајдените археолошки локалитети и наоди во изминатиот век потврдуваат присуство на обработени метали уште од многу одамна, пред антиката. Едни од најстарите монети во Европа од раната антика се пронајдени токму на овие простори. Античките извори со пасусите во кои се споменува дека кога во Пеонија врнеле обилни дождови, златото само излегувало на површина, само ја дополнуваат мистеријата за древното рударство во овој дел од светот. За најбогата област со рудни ресурси во Македонија се смета Кратовско-Злетовската област, каде што експлоатирањето на рудата започнало уште пред нашата ера и трае до ден денес. Постои 2,5 милениумска рударска традиција за која што сведочат не само археолошките локалитети и наоди, туку и многуте топоними поврзани со рударството.
во овој регион, кој представува најголема згасната вулканска област во Македонија. Има десетина стари вулкански кратери околу кои се развивале населби уште од далечната праисторија. Локалитетите од римскиот период, историските и археолошките сведоштва за рударството во средновековието и за време на Османската империја покажуваат дека луѓето не престанале да ги експлоатираат рудните богатства во Кратовско-Злетовската област во текот на многу векови, па и милениуми. Дури развојот на рударството во Македонија во 20-тиот век е нераскинливо поврзан со најстариот активен рудник во државата, рудникот Злетово, кој се наоѓа на падините на планината Плавица во атарот на селото Добрево. Како и во предходниот 19-ти век, но и во време турско во средновековието, а најверојатно и многу порано, работници не само од Кратовско-Злетовската област, туку и од соседните региони, доаѓале да работат во рудниците, во топилниците и да плават руда на реките. Од турските пописни тапу дефтери од 15-тиот и 16-тиот век дознаваме за границите на нахиите кои поминувале помеѓу атарите на најважните стари рударски населби. Целиот овој регион претрпел големи промени. После Австро-Турската војна и востанието на чело со Карпош, кралот на рударите, кои се случиле на крајот од 17-тиот век. Значајни записи за рударството во овој регион оставиле Зено и Јаков, потоа Евлија Челеби, Аджи Калфа, Јохан Хан, Ами Буе и многу други. Освен од записите од посетителите од далечните земји, за овој регион можеме да се информираме и од записи од автори од овие краишта. Во текстот Ефрем Каранов од Кратово, објавен во 1892 година, можеме да прочитаме за старите Медемџии, рудари од Кратовско, Злетовско и Овчеполско, како и за условите во кои што работеле во тие времиња. Неколку години подоцна, во 1894 година, Ѓорѓе Петров објавил за новите пронајдени резерви на сребро на Плавица. Во книга на Цвејич од 1906 година е објавен првиот детален геолошки опис на овој регион, според кој што голем дел од науката се води и ден денес, и да потврдиме дека и тогаш се знаело за рудните наоѓалишта во Злетово и Добрево. Истото е потврдено и неколку години подоцна во записите на Јордан Иванов. Значени податоци во своите истражувања, патеписи и книги оставиле и други автори. Од предвојната се забележува Симич, а од втората половина на минатиот век неодминливо е капиталното дело Злетовска област на Кондев, Керамитчиев, Балабанов и Апостолов. Рудникот Злетово на падините на Плавица во атарот на селото Добрево во општината Пробиштип во Република Македонија наскоро ќе слави својата 100-годишнина. Како најстар активен рудник во државата со скоро еден век постоење, има оставено длабока трага не само на животот во регионот, туку и на целата држава. Оформувањето на денешниот град Пробиштип и изградбата на најважните објекти во градот е повлијаено од развојот на самиот рудник. Развојот на стопанството во Македонија во втората половина на 20-тиот век има директен удел од работата токму на овој рудник. За официјална година во која што се почнало со работа на рудните ресурси во рудниците Злетово во 20-тиот век се смета 1928 година, кога Selection Trust Limited од Лондон ги откупиле концесиите од семејството на еден од најголемите функционери во Кралството Југославија, Никола Пашиќ.
Значењето на овој рудник за економијата во тоа време е посведочено и од присуството на податоци за припремите за отворање и вредностите на акциите на светската берза во големите светски весници исписанија од пред Втората светска војна. Во 1929 година, акциите биле пренесени на Злетово Майнс Лимитед. Тестирањата и истражувањата траеле до 1935 година, кога започнале подготовките за отворање на рудникот. Концесионерите наишле на отпор кај локалното население од Злетово, поради кои биле лишени од употреба на Злетовската река и решиле погонот да го префарлат во Пробиштип, со цел да го користат јагленот. Па, поради тоа, почнале да градат не само индустријски објекти, туку и нови живеалишта. Од 1935 до 1941 година, врз база на предходните истражувања, се преминало кон подготовка за отворање на рудникот во селото Добрево. Концесијата за јаглен била добијана во 1937 година, кога биле поставени и основите на необходните објекти за работа и монтажата на електричната централа. Во 1938 година била направена фузија помеѓу Злетово, Трепча, Копаоник и Ново Брдо Майнс Лимитед, пошто сите концесии биле префрлени на Трепча Майнс Лимитед. Во истата година бил завршен патот Крупиште-Пробиштип и железничката станица кај Крупиште. Додека да се подготват за отворање на рудникот, во 1940 година експлоатацијата воопшто не започнала. Со почетокот на големата војна, во која рудните ресурси биле еден од најценитите пленови, по окупацијата на Македонија бил заземен и рудникот, кој активно бил користен во текот на целата војна, преку безмилосно експлоатирање, кое, иако наидало на голем отпор и диверзија од локалното население, се извадиле огромни количини на руда. Тоа траело се до ослободувањето во септември 1944 година. Како спомен на тие времиња, и ден денес стои споменикот на партизаните во селото Добрево. По ослободувањето, значењето на рудникот за Македонија се забележува уште во првиот број на службен весник од 1944 година, во кој е објавено решението на Президиумот на АСНОМ за почеток на експлоатација на рудникот. Во следните години, интензивно се работело на рудникот и на селбата. Бил направен патот од Пробиштип до Добрево и флотацијата за цинк. Повторно започнало употребата на ресурсите од Злетовска река. Во 1949 година рудникот добил значена награда за најдобар колектив во рударството и обојната металургија во Југославија. Модерната рударска колонија во почетокот на 50-тите години заживеала и постојано го зголемувала бројот на жители. Лабораторијата на рудникот, оформена уште пред војната, била основна точка за истражувања при отворање на нови рудници во тогашната држава. Во средината на 60-тите години била извршена интеграција со рудникот Саса во Македонска Каменица. Во следната деценија работата на рудникот повторно се модернизирала, се отворила и фабриката за акумулатори и бил создаден рударско-металуршкиот комбинат Макметал. Развојот на рудникот директно повлијал врз отворањето на сите останати рудници на територијата на Македонија, на топилницата во Велес, на рудникот Саса и развојот на Каменица, на неколку фабрики, комбинати и развој на целата економија во тогашната држава. И ден денес рудникот Злетово представува еден од најважните индустријски и економски фактори во регионот. Многу информации за овој рудник се јавно достапни не само во книги и научни трудови, туку и преку архивите со стари весници и списанија и големата архива на службен весник.
Во тие стари архиви можеме да видиме новинарски репортажи за рудниците, написи за развојот на пробишти, податоци за вработувањата, огласи и објави, законски решенија и многу други информации за најбогатата рудна област во Македонија, Кратовско-Злетовската област, и најстариот активен рудник во државата, рудникот Злетово. За тоа како се развивал рудникот Злетово од почетоците до крајот на 70-тите и 80-тите години на минатиот век, најмногу можеме да дознаеме од објавените монографии по повод 30, 50 и 60 годишните јубилеи од работата на најстариот активен рудник во Република Македонија. Работата на рудникот во тој период е овековечен и во документарни емисии од тогашните телевизии Скопје и Белград. Непосредни информации кои произлегле од едно од најстарите издавачки групи на работен колектив во тогашни Југославија, можеме да прочитаме во весникот кој се објавувал од 1947 година под името Злетово, пошто бил преименуван во Осоговски рудар, па во Злетовски рудар и повторно преименуван во Злетово. Добил значајна државна награда во 1987 година, во чест на 40 годишниот јубилеј на весникот. Едно од најстарите радија во државата било Радио Пробишти, кое започнало со работа набрзо по почетоците на весникот. Во годините во војната бил основан и фудбалскиот клуб Рудар. Покрај неколкута четирикласни училишта, во учебната 1950-1951 година започнало со работа првото 8-годишно училиште во Пробиштип, а неколку години подоцна и во Злетово и Троло. Во таа деценија работело и Рударско-индустриското училиште со практична обука. Гимназијата било отворена во 1961 година, а две години подоцна, од 1963 година, започнало со работа Рударското геолошко-техничко училиште. Рудниците биле директно вклучени и во отворањето на Факултетот за геологија и рударство во 1977 година. Во втората половина на минатиот век селото Добрево добило дом на култура, а дом на култура, базен и многу други модерни објекти били изградени и во Пробиштип, градот на рударите. Денешниот град Пробиштип, кој представува и центар на истоимената општина, постои во сегашната форма како последица од развојот на работата на рудникот по Втората светска војна. Градот Пробиштип представува збир на селото Пробиштип, индустриската населба и населбата Калниште. На територијата на денешниот град со сигурност постоело многу старо село, а веројатно и поголема средновековна и античка населба, на што укажуваат многуте пронајдоци при копањето на темели за куки и орањето на земјата. За името на Пробишти постојат две предпоставки. Едната се темели на документ од 14. век, во кој како собственик на имот се споменува Иван Пробиштитовиќ, а другата предпоставка е дека името доаѓа од Про Астибо, населба покрај или по патот кон Астибо, денешен Штип. И селото Добрево се споменува во документ од 14. век, а во атарот на денешното село се потврдени остатоци и од многу постари населби. Топонимијата во целиот регион дава можност за голем увид во древното рударство. Самите имиња на села и местности ден денес сведочат за 2,5-милениумската рударска традиција. На Плавица се плавело, била нарекувана и Златица, оти имала злато. На Жгури се топело, руда се вадело од атарите на Близанци и на Жилово, од Косел кај Турско рудари. Многу други имиња на местности како Злетово, Рударски чукар, Јамиште, Рудева нива, Рудиште, Рудина, Рупи, Ковилњак, Плавиште, Пералиште, Златар, Саса, Шлегово представуваат спомен за непрекинатата рударска традиција во регионот.
Во периодот од 1991 до 2016 година, собствеността на рудниците Злетово се менувала неколку пати. Денес, во 2024, рудниците Злетово веќе 8 години се во собственост на Булмак 2016, дел од Минстрој Холдинг. Традиционално, секоја година на големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица се одбележува Денот на рударите. Во градот Пробиштип може да се види единствениот музеј на ретки минерали во државата со автентични примероци од главните рудни минерали во регионот и носители на оловото и цинкот, галенит и сфалерит, кои редовно се следени од халкопирит, тетраедрит, тенантит, пирит, борнит и други минерали. Зачувани стари рударски алатки се изложени во административната зграда на рудниците во градот. Рударството во овие краишта представува традиција, со сигурно стара 2500 години, а најстариот активен рудник во Македонија, Злетово, продолжува со работа кон својот 100 годишен јубилеј. Среќно!